Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата 24 за животот. На почетокот од оваа работна седмица ќе разговараме за нешто кое што може би во одредени периоди во текот на 2015-тата, не толку на почетокот на 2015-тата, значи не 2016-та, 2015-та, но во кон крајот на годината, може би сте се запрашале што прави студентскиот пленум, општо што прават пленумите, но во случајот денеска ние ќе се насочиме на студентскиот пленум. Кај нас е познато дека ние малку сме народ кој што веројатно држи некоја кратка меморија и потоа станува збор за тоа дека треба да се подсетуваат работите, што е, зошто е и како е. Во секој случај, ние еве и оваа емисија и самата телевизија сме отворени доколку некој посакува да го подсети народот зошто постои. Е, токму студентскиот пленум ќе подсети денеска во денешното издание зошто постои и што прави во моментот. Тоа ни е и темата која што на екранот ќе може да си стои испишана додека разговараме. А поканата останува и за сите други формации кои што се создадени во текот на 2015-тата, ги имаше доста да можат да направат подсетување за јавноста. Со нас во студиото, представничка од студентскиот пленум, Деја Здравковска, со која што ќе подсетиме, ќе разговараме и ќе кажеме што планира понатаму студентскиот пленум. Деја, може да ти се обраќам на ти, не е проблем. Слободно, да. Добар ден. Благодарам на поканата. Како си? Многу убаво, се чувствувам убаво денеска, се надам дека ќе биде и пријатна емисија и гледачите ќе слушнат. А за тоа не се сомневам, тоа што се чувствуваме сите убаво, тоа е веројатно поради сонцето, бидејќи малку поретко го гледавме одреден период. Настрана сонцето, некои некогаш беспоредува вас, студентите, кон крајот на 2014-тата и почетокот на 2015-тата, дека вие сте некој зрак, светлина и сонце во целата оваа ситуација во која што, еве, веќе завлезе Република Македонија и со целата правно-политичка криза. Се ми се чини дека целото покревање на обштеството, како што е историјата, секогаш учи и кажува, доаѓа токму од студентите. И вие бевте првите предвестници, веројатно сега од денешен аспект гледано, кои што го размрда обштеството, а потоа следуваше се останато. Размрдување на други сектори, на други граѓански движења, организации и настани, кои, морам да признам, дека влијаја доста за да биде таму каде што е денес Македонија. Се сметате ли вие за такви, еве гледано од денешен аспект, кога ќе си направите ретроспектива, веќе не сте ни млади толку, туку напротив завлегувате во ефективно гледано година и пол активности, а по години мерено трета година, 2014-та, 15-та и 16-та? Да, интересно е што секој што почнал со студентскиот пленум една година подоцна е созрен. Созрен не само интелектуално се разбира, бидејќи секој од нас, особено студентите што не студираат на правниот факултет, одвојуваат од своето слободно време да читаат закони, членови, што тоа е стварно е тешко и стварно треба да имаш волја и желба за да продолжиш да за да направиш некоја промена. Пак да ги викате правниците бубаници. Имавме караници со правниците стално, ама сека еве јас можам лично за мене да зборувам дека освен на интелектуално ниво, запознав многу луѓе кои што не очекував дека со такви луѓе ќе се здружам, на пример, јас студирам биохемија и физиологија и никогаш не сум имала контакт со некој од факултет за музичка или ликовна уметност. Не, некако немате веројатно ни допирни точки. Ни допирни точки. Дури мислам ни во социјален живот аспект на забави, ваму се природњаците, ваму се обштествениците, ваму се бактерите, точно. Уметниците. И тоа беше многу убаво чувство за кога ќе седнеш во една сала или нешто, да продискутираш. Добре, првично на отворен простор седевте. Прво на отворен простор на факултетите на платото, после окупиравме, нели? Да, едно интересно чувство каде што ти кажува дека исти сте. Не е дека сте нешто различни, имате различни мислења, ставови, ама тука сте негде. И тоа беше многу интересно, бидејќи едно нешто ги спои сите заедно. Да ги подсетиме гледачите, затоа и напоменав дека помина доста време од самиот почеток, оние кои може би заборавиле, а веројатно им треба подсетување и соглед на многу случувања во Република Македонија. Дали се почувствувавте дека некако во одреден период се тргнавте малку понастрана? Иако го раздвиживте обштеството, дали се тргнавте малку понастрана? Рековте, ајде сега ќе ги оставиме во зрасниве, нека се расправаат.
А, и додека да стигнеме до тоа, да се вратам на почетокот на прашањето. Зошто се создаде студентскиот пленум? Студентскиот пленум се создаде кога Министерството за образование образложи дека ќе воведе државен испит. Тоа, освен што можам слободно да ја наречам налудничава реформа, од причина што кај мене, ќе земам пример од мојот факултет, има еден ихтиолог. Како некој од Министерство за образование, ихтиолог е наука за рибите. Добро. Тоа го, значи, можам да констатирам дека еден професор има што го држи предметот на цел факултет, а некој експерт, морам да наведам во наводници, ќе дојде од Министерство за образование и ќе го оценува тој предмет. Не е лесно и мислам дека е налудничава таа реформа. И на почетокот студентскиот пленум, кога се договараше за првиот марш, никој не очекуваше толкава посетеност. Околу 3000. Ние. Затоа што јас се приклучив од вториот марш во студентскиот пленум. Меѓутоа, колегите што го организираа првиот марш, беа в чудо невидени. Јас одев на сите марша и не очекував 3000 така одеднашка да дојдат луѓе, не се очекуваше. Понатаму, нели, имаше втор марш, најголемиот марш во историјата на Македонија, третиот беше протест пред владата и окупацијата. Да, ние имаме, мислам, инсерти од протестите, од маршевите, може да одат додека разговараме баш за тој дел. Супер. Студентскиот пленум се оформи за да ја критикува секоја власт која што носи непросмислени и неразгледани реформи во областа на образованието. Значи, ние не сме тука за да падне ВМРО ДПМН. Туку секоја власт која што му пречи на развојот и прогресот на образованието на сите факултети, на сите универзитети. Практично идејата вие да сте критичари на она што се наметнува, директно ве тангира вас, односно точно директно завлегува во вашата работа, тоа е да сте студенти и сметате дека целата идеја која што се создаде околу екстерното, ќе наречам да, тоа високо образование, како што каже и беше налудничава. Интересно беше кај пленумот, од тога, од таму и произлезе секој нареден пленум, според вашиот пример се водеше, се создаде нели професорскиот, се создаде средношколскиот, се создаде наставничкиот, родителскиот, новинарскиот. Веројатно новинарскиот пленум, неговото создавање беше настрана од образованието прв кој што излезе и на крајот некако веројатно некој обид за граѓански, но тоа зафаќа многу аспекти на живеењето. Оваа пленумизација која што се направи, интересно беше што вие имавте хиерархиски гледано хоризонтално уредување. Да. Значи не стануваше збор за вертикално, дека имате еден главен, Деа е главна и сега јас ќе ви кажувам вие што ќе правите. Да, тоа беше исто околу, мислам дека 4 месеци пишуваше структурата на пленумот, која што ги опфаќа хоризонтална структура и секој глас да биде слушнат и секогаш се гласа со двотретинско мнозинство за одредена цел, кауза. И нормално поделени се на интерни пленуми. Интерните пленуми се фокусирани на проблемите што ги тангираат тие факултети. Проблеми на ПМФ нема лабораториска опрема, проблеми на праве немаме литература. Но сепак се информира генералниот пленум, каде што и другите останати, каде што да знаат докаде се во текст со работата. Но да, секогаш си ја запазуваме таа хоризонтала, за да биде секој глас слушнат, секое мислење да биде испочитувано, а одлуката секогаш е со двотретинско мнозинство. Тоа ми беше исто како одлука која што ја запазивте. Впрочем, представувањето во медиумите го прават секогаш, скоро па секогаш различни личности. Да, значи, имавме. Бебе, кај мене во студиово се нема повторено до сега пленумец предходно кој што бил, па да дојде истиот. Да, тоа е интересно. Секогаш имаме малце потешкотија, бидејќи луѓето не излегувале на камери и сосема ново и очекувано е да се плашат да прозборат пред нешто заради можни последици. Меѓутоа, како... Се плашиш ти? Не, воопшто. Како што поминуваше со тек на време, тие похрабрите ги бодреа и другите и затоа имаме постојано менување на луѓето. Студентски пленум не е лице, туку лица. Тоа треба да разберат. Дали ви успеа таа идеја? Еве се уште обстојувате денес? Да. Дали ја сметате за успешна одлуката да сте хоризонтални и да сте
секој секогаш да добие можност, кој сака, сака Деја да оди кај Огнен во студио, нека оди Деја. Да, буквално така функционираме и сега. Сега сме помал бројот колку што бевме на окупација. Меѓутоа, има студенти, поточно биле средношколци, па сега се нели во студентски пленум поминуваат и има желба за работа. Значи, сака да го продолжа тоа што ние го започнавме и затоа студентски пленум е движење, не организација, бидејќи движењето постојано си тече, некако може би ќе запре, не знам. Значи тоа ќе видиме како ќе бидат настаните, меѓутоа останува да видиме. Така, гледачите имаат можност моментно да погледнат инсерти од студентскиот пленум, што како се случуваше, и понатаму и инсерти од студентските маршеви. Значи, започна првиот марш, некаде во октомври 2014-тата, мислам дека започна и пленумизацијата на... На останатите факултети, да. Почна да се формираат, значи, крај на ноември, почеток на декември, почна на факултетите. Беше интересно, бидејќи еве, ќе го споделам моето искуство на ПМФ, научниците стварно не се образовани за членови, закони. Да. Еве, јас лично не знаев што е право, што е седница, што е собрание. Веројатно и не треба човек да биде, бидејќи тој секој треба да се биде стручен во своето поле. Да. Меѓутоа, кога веќе те тангира нешто и сметаш дека не е тоа како што треба, сакаш да промениш. За да промениш, мораш да прочиташ нешто. И се сеќавам дека мојот прв интерен пленум, каде што присуствував, имаше преку 40 луѓе, меѓу кои студенти и професори, гласно се дебатираше и еден унифициран став имаше. Ние сакаме промена, ама не ваква, како што ни наложува Министерството. И тогаш поактивно беше со вториот марш. После вториот марш на 16 јануари, ако не се лажам, беше предлог законот. Ние не се согласивме со тоа и решивме да окупираме факултети. Не еден, туку беа окупирани три факултети. Значи беше филолошко-филозофскиот, меѓу и кампусот на УКИМ, бидејќи постојано правевме галама да нема предавања. И архитектура беше окупиран и технички кампусот. Едно што можам да кажам е дека тие студенти кои што излегуваа на улица и се борат против овие лоши реформи се оние студенти што се добри, со добар просек, со што имаат стипендии. Не е дека ние окупировме за да не учиме. Напротив, ние сакаме да учиме, сакаме да има подобро образование во Македонија, како што нашите другари во странство ни кажуваат. Но тоа не го добиваме и затоа и се бориме толку гласно. Автономната зона се повлече? Мислам, се повлече. Се прекине окупацијата во оној момент кога тргна работата напред или? Вака, значи... Или поверувавте дека тргна работата напред? Па... Ние окупиравме на 11 февруари, значи за неколку дена ќе ни биде година. И околу две недели траеше целата окупација. Додека течеше окупацијата, освен ние што имавме алтернативни предавања и програма за исполнет цел ден, имавме од време на време состаноци со професорски пленум, со ректорот и со МОН обавезно. А после три или четвртата средба, да не се сеќавам точно, рекоа дека ќе има пишување на нов закон. И законот го ставија во мораториум до 2017 година. Од тогаш малце како да стивна еуфоријата, бидејќи многу луѓе прво не знаја што значи мораториум зборчето. И мислам дека тоа е оној досадниот дел, пишување на закони, читање, и тука најверојатно остана на истрајните. Дали може би тогаш се доби впечаток дека еве се става под мораториум и самиот збор лошо звучи, нели? Но фактот е дека тоа нема да се чепка до 2017-та. Значи, дали со тоа мислите дека се купи време? Односно, се уште се купува време? За студентскиот пленум беше во прилог, бидејќи ние сакавме комплетно нов закон за високо образование. Нашиот закон за високо образование има преку 100 членови. Тоа е страшно.
треба, не треба да се направат лепеници, лепенки, туку треба комплетно нов закон. И не е лесно. Ревидирање значи комплетно на... Комплетно. Затоа нас не одговараше колку што е можно повеќе за да се пишува закон. Законот се пишува, а моментално сме фокусирани на менување на статутот на УКИМОТ, бидејќи таму се... Таму се во еден член се објаснети како студентската репрезентативност е во на факултетите на универзитетот. Исто и тоа е дополнително пишување на кое што треба да се обрне внимание. Така да мислам дека добивме време и тоа нас не одговара. Супер. Ке одиме со рекламите, ке се вратиме во студиото да доразговараме малку повеќе што прави сега студентскиот прием баш кај пишувањето на законот и што планира. Септа назал делува брзо, по само 5 до 10 минути, ја штети лекуваносната слузница. И повторно можам лесно да дишам. Септа назал помага при затнат нос и лекува. Главоболка, затнат нос, кашлица, болки во мускулите, покачена телесна температура. Совладајте ги настинката и грипот со кафетин колд. Кафетин Колд содржи витамин С. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Кратко со рекламите, таман се замуабетивме со Деја во студиото, но во секој случај не е нешто што не треба и да се каже, нели, и пред вас гледачите се разбира. Студентскиот пленум во основа веројатно критичарите на пленумизациите и на студентскиот пленум ќе речат, еве ги овие се повлекоа, беа поставени само за да направат узбуна во општеството, да изреметат нешто и сега ги нема. Ве нема ли стварно или? Или сте посветени на законот? Како што напоменав, во помал број сме. Од септември навака, прилично се фокусиравме на студентскиот стандард и реновирањето на Гоце Делчев, на блокот Б. Таму притискавме многу. Има една колешка која што има снимено филм «Зелени дзидови, црна храна», документареце. Беше прикажуван тој во паркчето позади Форца и од тогаш кренавме мала узбуна за условите во кои што живеат нашите колеги, бидејќи се катастрофални. Ние некако притиснавме за да се обнови целиот блок. Да, се обнови, точно, но остануваат уште другите три блока. Проблемот е што има премногу студенти од внатрешноста, а нема доволно студентски домови. Треба не е само да се... Сместувачките капацитети не ги задоволуваме, не ги добро? Не, бидејќи не е доволно само да се реновира тој блок или тој студентски дом. Туку потребно е нови да се изградат. Бидејќи, како што кажав, нема капацитет за сите. И затоа мора под Кирија, кај друг, кај овој. Да, интересно е тие, например, поголемите градови на Балканот, како што е Белград или Софија, од она што сум видел лично, или Атина, например, ги имаат многу лесно решено тие прашања. Града студентски град до главниот град. Да. И таму си е и универзитети, и кампуси, и сместувања, и забава. Значи, немаат никаква, конкретно Софија да речеме, немаат никаква потреба студентите да излегуваат од студентскиот град, освен ако самиот факултет не име надвор од кампусот, да речеме, не знам, стара градба некоја со традиција, па останала во градот, па таму се патува. Точно, имам живеено во студентскиот град во Софија и комплетно те разбирам кој, што се каже. Да, кој бил таму, сум бил дел од него многу кратко, така што кој бил таму, точно знае што е приказната. Предлагавте ли идеи, еве, конкретно и за... Бидејќи конкретно, ова ми беше многу важно што го сподели за блокот Б, бидејќи денес тоа веќе се верува дека е комплетна идеја и дека постоела од секогаш како идеја, како проект кој што бил зададен во политичката платформа на владеачката партија, дека сега си ја остварила својата идеја која што ја кажала, а при тоа се избегнува делот дека вие сте притискале конкретно за блокот Б.
Колку што се сеќавам, во март 2013 или почетокот на април имаше распишано тендер за реновирање на блокот, на целиот студентски дом, не само на блокот. Таму не беше чепнато се, значи додека ние не почнавме да притискаме. Не е само да се распише тендери, да се потпиши, да се завршат тие папирологии што треба, туку треба да се почне со работа. Најефикасно е да се почне кога студентите не се таму, не престојува. Тоа е во летниот период. Зошто е така? Бидејќи во статутот, поточно правилникот на студентскиот дом Гоце Делчев, пишува дека студентите не смеа да престојуваат во летниот период. Значи, имаат 3 месеци за реновирање. На 5 мај сите знаеме што се случи со фасадата на владата на Република Македонија и они успеа во еден ден, ако не се лажам, два... Веќе на 7 или на 8 беше... Беше готово, значи од почеток изфарбано, а не може да средат блок за 3 месеци. Срамота е. Ви се обраќаат ли студентите конкретно вам? Дали ве препознаваат како студентски пленум кој што стои зад студентите? Значи, дали студентите ве препознаваат како движење за сите, или може би ни студентите пробајуваат злобни јазици од стилот на нема што ним да им се обраќам, ако припаѓа на некоја партиска провиненција поинаква? Зависи, бидејќи во студентскиот пленум ние не критикуваме според партија, според религија, тоа според пол. Тоа ми беше битно да го истакнеме, да? Да, не критикуваме, сме имале од сите партии, доколку се согласува со ставовите, зошто да не. Меѓутоа, го гледа студентскиот пленум кога ќе најдат на проблем, особено во студентските домови што живеат, често нас не праќаат за храната, за условите, слика, дајте нешто да направиме, да кренеме узбуна. Исто така, колегите од Финки дел апелира за изградбата на двата факултети на кампусот на УКИМ, додека од ДИФ не искоментира ништо. Со сечењето на дрвата, што беше сечењето на дрвата така, во 2,5 пополнок. Го гледат како некоја светла точка и како помош за да се направи нешто, дали во Уставен суд, дали преку ректор, дали на некој начин. Го гледаат на некој начин. Дали сите студенти, без разлика на кој факултет припаѓаат, дали е природна наука, дали е обштествена наука или уметност, се вклучуваат со некаква идеја, секој од својот аспект? Да, еве ти доаѓаш од природните науки, обштествените, го фаќаат делот оној кој што е законски регулативи, обштествени аспекти, економски аспекти, уметниците веројатно реакција на изглед како би требало тој студентски дом кога би се градел да биде. Значи дали тоа да, се поделуваме според тоа што тоа е најдобар, кој што е најдобар, тоа го работи, меѓутоа не го оспоруваме фактот дека ако ја сакам да научам како се пишува закон, да ме научат правниците. Одлично. Значи, практично, вие имате и научна дејност во целата приказна... Па може да се каже дека е научна, бидејќи секој што е желен да помогне, дали во PR дело, дали во пишување на сообщенија, во правење на мемиња, видеа, доколку е желен да помогне, има од кој да научи, зошто да не. Мислам дека PR-от вие јака страна во тој поглед, особено од аспект на денешната технологија. Се замуабетивме нешто многу, во секој случај, добро, спомнавме што правевте досега, што правите сега, што планирате во блиска иднина, ми спомена 11. февруари, вие дел од кога окупиравте, практично година поминува. Да. Да, од автономната зона, ќе одбележите ли некако? Да, значи, бидејќи во седниците, во собрание, не сме поканети, за да каже... Воопшто не ве поканува никој на тие воопшто... разговори? Воопшто не сме поканети за да видиме зошто МОН и владата сметаат дека треба да има отварање на два нови универзитети и ние сакаме да ги повикаме нив на јавна дебата, каде што ги поканивме од Министерство за обрана, началник на Генерален штаб на Македонија, од сите 4 партии, професори од Правниот факултет, пратеници исто, за да видиме конечно што сакаат да кажат. Ке има говорник и од кај нас, од студентски пленум, бидејќи нас не е јасно од каде финансии за тие универзитети. Ако се одвојат финансии за тие универзитети, значи дека ќе се скрати од веќе постоечките, поточно од нашите факултети. Дали на вистина е потребно на Министерството за образование и на АРМ да имаат толкав кадар
толку бројка. Имаме многу прашања на кои што не сме ни повикани за да одговориме, ни да дебатираме, а сакаме да учествуваме. И затоа ја правиме таа дебата, значи на 11 февруари, тоа е четврток, на Правниот факултет во 18 часот. Кога ги прочитавте информациите, бидејќи веројатно од медиумите сте се информирале по однос на отворањето на прво на едниот универзитет, како што го најавија тројазличен Мајка Тереза, потоа и на вториот Дамјан Груев, по однос на мир безбедност. Имавте ли реакција некаква или очекувате прво да ја завршите дебатава, па потоа да дадете своја реакција кон ваквите најави? Имавме соопштение во кое што кажавме дека баш овие точки што ги напоменав, од каде буџетот, дали е потребно кадар, кој ќе се вработи таму. Имавме напишано во кратко соопштение, каде што го пративме на јавноста и имавме доста позитивен фидбек од тоа соопштение. Јас лично сосема случајно се погоди да ја гледам таа седница и буквално бев изненадена до каде се може да одат. И затоа се решивме на некој еден поинаков настан, каде што ова е јавна дебата, каде што секој може да дојде да присуствува и ве поканувам да присуствувате, за да видиме на вистина оние што разговараат за затворени врати, а одлучуваат за нас што мислат јавно. Дебатата ќе се одржи, рековме, на Правниот факултет. Каде? Мислам дека во свечениот амфитеатар. Во најголемата практична предавална. Да. Добро. Вие прифатија поканата да го ја одржите дебатата таму? Значи, ќе ги кажам кои се поканети точно. Поканети се од ВМРО ДПМН Илија Димовски, се уште немаме одговор од него. Стефан Богоев од СДСМ потврди присуство дека ќе дојде. Поканета Ермира Мехмети, меѓутоа слушнавме дека не била тука, ќе видиме како ќе се одвива тоа. Орхан Ибраими од ДПА е поканет, Тања Каракамишева е поканета, Астерут, Каролина Риставска Астерут, тие се професорки на правен. Поканет е Иван Бабановски, тоа е поранешен професор, да. И Методија Величковски, Орце Поповски е поканет, Солза Грчева, Огнен Јанески, да не биде модератор. Добро, јас модераторскиот дел го прифатив. Присуството, односно поканата за модерирање. Дали од Министерството за образование и наука поканите некој? Да, го поканивме министерот Абдулла Кемадеми. Моментално, значи, како што кажав, имаме одговор само од Стефан Богоев. Ке притиснеме да видиме, навистина, сакаме да се случи оваа дебата и да дојдат да видиме конечно што ќе кажат пред јавност. Така. Се извинувам. Во дописот до медиумите кој што беше направен, барем до нашиот, главните прашања на оваа дебата каде што ќе треба да се одговори, ќе ги прочитам јас за да бидеме прецизни во однос на тоа, да не ги парафразираме, велат од каде буџет за отворање нов универзитет, какви финансиски импликации ќе предизвика отворање на 8 нови факултети, каде е Советот за финансирање на високото образование, зошто студентите не се поканети на ниједна дискусија и има ли потреба од нови државни универзитети. Веројатно, после одржувањето на дебатата, ќе имате сублимат некој кој што ќе го доставите до јавноста. Луѓето исто така мислам дека можат постојано да се информираат дали преку вашата Facebook фан страница или преку блогот кој што го водите постојано, studentskiplenum.org. Така, точка орага, да, мислам дека. Активни сме на сите социјални мрежи, и на Twitter, и на Facebook пејџот, и имаат на вебот. Имаат респонзивност голема, морам да признам. Секогаш за било кое сообщение пратено на сите медиуми. Дали контролирани од власта, дали не. Тоа е нивно дали пренесуваат. Се покажа кои медиуми на назад стварно ја прикажуваат сликата која што ја гради студентскиот пленум ја создава, а се покажа кои нели не нарекуваат, не заокружуваат и слично. Дали се промени односот на медиумите во изминатиот период кон вас или како што почна на почетокот во контекст на ова што сега го сподели, како што почна на почетокот така и продолжува до ден денес? Мислам дека е проси продолжува тоа, бидејќи секој од медиумите кои што се контролирани од власта си прикажува тоа што им одговара, а не тоа што е. Ве бараат ли
за изјави еве конкретно таквите медиуми? Никогаш, никогаш. Ние имаме... Вашата страна, во секој случај, добро, еве, нападнате вербално, да кажеме, министерот за образование и наука, ја слушаме неговата страна, што мислам новинарски поетика и по правило на известување треба да биде, и сега да слушнеме и тој што напаѓа, што мисли директно да се каже. Дали ве бараат, например, за изјави кои што... Никогаш немаме... Зошто така сте се изразиле? Никогаш немаме ни телефонски, ни по мейлови добиено порака или нешто, за да се даде изјава, особено зборам од Сител, Канал 5, Алфа, МТВ, воопшто. Ние секогаш праќаме, значи, кон сите медиуми, кон сите блогови што ги имаме селектирано, листа преку 300 мейла, не е дека не се информирани. Работата е што не сакаат да пренесат. Така. Добро, дебатата е уште еднаш отворена за јавноста. Отворена и гледачите, доколку се заинтересирани, може таа сала собира доста публика, може да се присуствува. На 11. февруари, тоа е во овој четврток, од 18 часот во свечениот амфитеатар на Правниот факултет Јустинијан I при Универзитетот Свети Кирил и Методи. И за сега присуство има потврдено само еден од поканетите говорници, Степан Богоев, останат како представник на СДСМ, останатите се уште чекате. Добро, може еве и емисијава ќе ги подбуцне да... Да се изјаснат дали да или не, без разлика на одговорот. Сосема соодветно е некој да ви каже да, ќе учествувам или не, нема да учествувам. Точно. Така што останува да видиме. До тогаш, имате ли понатаму други планови после дебатата или ќе не известувате како што ќе доаѓа? Ќе ви известуваме, за да видиме како ќе помине дебатата. Добре. Сега сме фокусирани на тоа прилично, така да ќе видиме. Добро. Деја, ти благодарам многу за издвоеното време. Благодарам и на тебе. И што и да правите, продолжете да ни известувате, да може па ние да пренесеме на јавност. Секогаш, секогаш. Ти благодарам. Почитувани гледачи, Деја Здравковска како представничка на студентскиот пленум, зборувавме за тоа што прави студентскиот пленум во изминатиот период и зошто може би сте помислеле дека се малку подстишани и ги нема, но ете, самото споделување на информацијата дека работат и тие самите на нов закон за високо образование е доволна да не информира каде се и што прават и дебатата која што ја организираат сега в четврток, а се однесува конкретно на предлозите за отворањето на два нови државни универзитета во Република Македонија. Од мене е во студиото пријатно, се гледаме за час и половина.